Уште еднаш искрени честитки до сите наградени. Го покануваме министерот за култура и туризам на Република Македонија, Зоран Љутков, да ви се обрати и да го прогласи фестивалот за затворен. Почитувани уметници, почитувани наградени, драги гости, ценети сограѓани, вечерва на официјалното затворање на петото јубилејно издание на фестивалот Петре, се радуваме и славиме една жива, една растечка приказна. Приказна што од година во година добива на тежина, на значење, на уметничка длабочина, фестивал кој не само што расте низ годините, туку ги освојува срцата, ги освојува сцените и емоциите. Како министер за култура и како човек кој што потекнува од овој град, искрено ја чувствувам грандиозноста на оваа вечер. Велесот секогаш носел нешто посебно во себе, некој посебен ритам, посебен глас, своја сцена. Велес е град во кој театарот не е само уметност, туку и начин на живеење. Град што ги впива чекорите на актерите, како што Вардар ги впива одразите на светлината во околните маала, тивко, длабоко и трајно. Годинава сведоци сме на нешто што треба силно да не радува. Квалитетот на представите достигна едно ново ниво. Интересот беше огромен, посебно ме радува онаа слика каде што имаше редици луѓе како чекаат да купат карта. И тоа не е случајност, тоа е резултат на една посветеност, тоа е визија и искрена љубов кон театарот. И дозволете ми најискрено да им честитам и на организаторите за храброста да сонуваат и за упорноста тие соништа да ги претворат во реалност. Вие не создадовте само фестивал, вие создадовте едно новогодишно време помеѓу пролетта и летото, во кое театарската уметност ги облагородува сите сетила. Создадовте почит, создадовте настан, бренд кој веќе станува традиција. И сакам да искористам оваа можност да им упатам најтопли честитки на сите наградени и вашата уметност вечерва блеска како светлина што не згаснува. Почитувани, нека секое следно издание биде уште погласно, уште похрабро и уште подлабоко. Нека Велес продолжи да биде сцена што инспирира, дом на уметноста и светилник на македонската култура. Затоа што кога светлата ќе изгаснат и аплаузите ќе стивнат, останува она најважното. Трагата што убавината на уметноста ја остава во нас. Ви благодарам.